Здраво на сите и добре дојавте во ново видео. Значи, ова е третото Q&A што го правам и сакам да направам малку другачиј систем, да пробам нешто ново. Така што сега сум пред мојот компјутер и сакам едноставно да бидам фер спрема сите, иако јас до сега секогаш сум бил фер и секогаш наискрено прашањата се испомешани, не се со редослед, од два моје прашање, за да можам да ги одговорам. Но сакам стварно да знаете дека сум фер со сите и дека не сакам да правам нешто за да имам фаворити и да ги одговарам прашањата на тој или на тој. Стварно сакам да сум фер со сите. Така што сега сум кај мене на компјутер и ќе пробам нешто ново и нешто друго. Кога ќе стиснам скролот на маусот, ова отвара едно ваква. И кога ќе мрднам маусот долу или горе, можам вака да мрдам. Ќе направам со скролот, ќе направам еднаш, два пати, три пати, кои прашања ќе се паднат, тие прашања ќе одговорам и претпоставам дека тоа ќе го направам само неколку пати затоа што видео ќе испадне 3 сати, а не сакам тоа да го направам. Како и да е, пред да навлезам во ова, во description има линк од новиот статус за Q&A, така да обавезно отидете таму и прашајте прашања кои што сакате да го одговорам. Значи, ќе почнам со овие овдека што се најпрвите. Мила Карамфиловска, колку години имаш? Поздравувам во видео. Поздрав Мина, извини, не Мила, Мина. Имам 18 години, уште малку 19, на 12 февруари ми е роен ден. Дарио Георгиевски, која ти е целта во животот? Во животот не знам. Моментално целта ми е да издржам со YouTube и да издржам со факултет и само да се задржам на тоа, да остане како што е. Дамјан Митровски, 10 склека. Не, вака се. Значи, ова е видео со прашање, не видео со предизвици. Ќе направам посебно видео со предизвици и таму ќе може да правиме вакви работи, затоа што гледам дека доста од вас ми поставувате предизвици. Ќе направам, значи, посебно видео со предизвици и ќе го направам, не од тие работи што викам ќе направам и нема да направам. Ќе направам. Димитар, мој брат на Ајаксите, молам поздравимо видео и земи јајце фрли го од тераса. Димитар, истото важи. Кога ќе направам за предизвици, може. Океј, почнуваме. Скролот е уклучен и одам надолу и ќе застанам на некое место. Тука. Океј, идеме. Нена Стојчевска, каде учиш? Учам во Джексонвил и градот се вика Джексонвил на Флорида во Америка и факултетот се вика Джексонвил University. Поздрав Нина. Леонид Лозановски, колку години имаш? Имам 18 години, уште малку 19. Стефан Тасовски, дали прашањето ми е во фокус? Во фокуса? Марко М.Г, што би заменил во светов? Сега треба да одговорам од оние прашањата. Да има мир во светот и да нема војни и да не... Јас би ја заменил цената на торти и чизкейкс во кафичи со цената на еспресо. Да си ги сменат местата. Така ќе биде одлично. Омилени 5 филма од 2017. Бекјаровски Димитар, не сум толку многу со филмови, али го гледав Джуманджи и го гледав Foreigner со Джеки Чан, така да ќе кажам Джуманджи 2, новиот, и Foreigner за 2017. Ангела Мирчевска, направи 20 склекови за 20 секунди, молам поздравам во видео. Поздрав Ангела, и кога ќе го направам видеото за предизвици, односно ќе направам статус за предизвици и таму може да ставате работи, може. Роберт Богоевски, кога планираш да купиш рибка? Аман беќе Роберт и сите... Значи вака, ситуацијата е ваква. Пред неколку месеци или недели или стварно не знам во кој видео беше, кажа дека сакам да купам рибка, да купам риба и да си ја имам, да си ја чувам овдека и да си ја крстам и да купувам работи за нејзе. Размислував повеќе за тоа и јас се случува, значи прво што се враќам во Македонија. Од мај до август таа рибка треба некаде, не може на пауза да ја ставам рибката и се случува за зимски распуст да отидам некаде или имаме мали паузи као Spring Break, Thanksgiving, да отидам некаде, така што сега за сега дур не го решам тоа, ќе морам да ја ставам рибката на пауза
или барем да ја одложам, но не викам не, ама као сваќате дека има мала дилема за разрешување. Алмедин Рамадан, омилен филм и поздравувам во видео. Поздрав Алмедин и омилен филм Back to the Future. Не знам дали го имате гледано, ама Back to the Future ми е многу добар филм. Старе, ама многу добар. Ангела Витанова, кога митап во Струмица, најак си приложи така, поздравиме. Поздрав Ангела и само да се вратам ќе правиме митапи на секаде. И тука малку се гледа Михаил Стојановски, знам дека е најтежок предизвикот. Позме. Поздрав Михаил. И излезе прашањето на Тодоров Никол. Дали некојаш си бил пијан? Позме. Не сум бил пијан, шо е тоа? Алкохол? Алкохол. Не, се шегувам. Значи, пијан не сум бил, сум пробал алкохол, фала Богу, ама пијан не сум бил никогаш, да не можам да стојам или таква работа. Не. Значи сум се напил пиво, али не сум бил пијан никогаш. Добити број е... Цак, окей. Кристијан Мартин Павловски, како се запознав со GP? Поздравиме најак си. Значи, јас GP го знаев од YouTube и го знаев од Facebook, но се запознав со него на првиот митап во Скопје, што го направивме пред 2 години и беше во Скопје City Mall. Таму го запознав GP, а Боби го знаев од претходно. Никола Николовски, дали ќе играш CSGO? Ќе кажам не, ама можно да правам гейминг видео. Ќе видиме како ќе биде. Антонио Тушев, колку години си? Поздрав Антонио и имам 18 години. Васил Георгиев, дали ако си дека ке си, дали ке си, дали ако, дека можеби, дека можеби, ке ли да? Вие се одговорот на моето прашање чекам. Не знам брат, за 2-3 сати, 6. Да, Неврус Умеровски. Каде ти е пубо, Америка или Македонија? Поздравиме, поздрав Неврус и Македонија. Петар Велков, на што факултет одиш во Америка? Значи студирам филмска режија. Ема Петровска, како си врвиш во Америка? Поздрав Ема и добро си врвам. Добре. Теофан Митановски, истрче 3 круга околу зградата каде што престојуваш. Во видеото за предизвици. Не. Анастасија Стевановиќ, кога би бирал Америка или Македонија по убавина, може ли? Поздрав најдобар си. Не можам таква работа да кажам, затоа што Америка има своја убавина, Македонија си има своја убавина, Македонија има свое богатство, историско богатство и културно богатство, што не можам тие две работи да ги споредам, но чисто затоа што мене срцето ми припаѓа во Македонија, јас ќе кажам Македонија. Марија Боснаковска, кои јадења не ги јадеш, ги избегнуваш? Една работа која што не ја сакав беа маслинки, и знам дека луѓето се делат на маслинки и немаслинки. Ја бев од тие строго немаслинки, но пред 1 година ги пројадов и сега ми се убави. Стварно не знам, се менува. Се менува. Не. И јувки. Јувки не можам да јадам. Јувки ми е јадење кое што не. Лео Кулев, каде ти е пубаво, Македонија или Америка? Поздрав Лео, Македонија. Филип Тошевски, која апликација на телефон ја уклучуваш кога ќе станеш? Најчесто Инстаграм. Идеме лотарија. Деспот Јовановски, позме колку беше во Америка, дали би идел пак? Поздрав Деспот и во Америка сум некој 7-8 месеци, се враќам во мај. Благој Станов, кога ќе старташ во Македонија ќе правиш ли митап во Кочани? Поздравиме ако прочиташ прашањето. Поздрав Благоја и во Кочани можам да кажам дека обавезно ќе направам митап затоа што имам роднини во Кочани и многу пати одам во Кочани вака, чисто сам. Така да, од тие сум што знаат што значи на РТМО. Ке седеме на РТМО. Инаку РТМО во Кочани, не знам дали општо за секаде, РТМО е на кејот, има едни такви заседања, бетонски, и тоа се вика РТМО. И се шета околу РТМО. Ема Тренчевска, ако имаш книгата на твојот живот, дали ќе го прочиташ крајот? Поздравиме, поздрав Ема и не. Кристијан Јордановски, 100% прашањата се поздрав брат, тоа ти е Македонче. Поздрав Кристијан. Теодор Дел Митровски, што е тоа што не е тоа кога не е тоа што е тоа? Тие збунувачки малце. Да, Тео, збунувачки. Поздрав Тео. Мартин Андонов, сакаш да се вратиш во Македонија? Сакам, да може во моментов би се вратил. Лука Ристевски, дали тренираш нешто и најомилен спорт? Поздрав ме на Акси. Поздрав Лука, значи се во моментов трчам и тоа ми е спорт, така ја одржувам кондицијата.
обожавам да возам велосипед, но имам тренирано кошарка некои 4 години и сум ужасен у кошарка. И имам тренирано тенис некои 8 години, али прекинав. Не бев толку лош, ама прекинав и сега сум во некоја така форма, не знам, да фатам, знам да префрлувам топче. Клаповски Давор, како се запознавте со Мајкл? Поздрав. И он е овдека на факултетов, и јас сум, и меѓу првата недела мислам дека се пресретав со него во вдекав, кај што живеам и се најдовме. Александар Ангеловски, што би сакал повеќе, 100.000 сабскрајбери или да се сретнеш со сите фанови на едно место? Поздравиме. Поздрав Александар, и второто, да се сретнам со сите фанови на едно место. Тоа би било перфектно. Ќе направам уште 2 вакви, уште 2 цели листи. Идеме... Океј. Ајде, идеме ова. Дамјан Тазарски. Ако би имал дете, дали би било женско или машко и како би сакал да се вика? Не знам, дефинитивно сакам да има некој уникатно име и неам некое што да биде, дали да е женско или машко, немам некој. Стефан Донев, што би одбрал, да го дадеш YouTube каналот или да не снимаш 3 години? Да го дадам каналот, ќе си почнам нов канал, ќе снимам на тој. Лазар Божинов, дали сакаш кошарка и колку си висок? Знам дека нема да сум во видеото, бидејќи никош не сум. И Дилко, ќе правиш мита, поздравиме те, молам. Поздрав, Лазар, ќе правам мита кога ќе се вратам во Македонија. И сакам кошарка, висок сум, не сум многу висок. Нешто околу 170, нешто над тоа сум. Кристијан Евтоски, како успеаш да се држаш во форма и дали јадеш барем нешто нездраво, колачи, смоки? Секогаш, значи секогаш седам по некој колаченци и по некоја смока. Во форма се одржам со тоа што трчам 6 дена во неделата. Значи, кажувам 6, се трудам 7, но секогаш ми се случува да прескокнам некој ден поради обврски, така да можам да кажам 6 дека е бројка. Кристина Димаска, ова е тешко прашање, ако дојдат кај тебе убијци и ти викаат бирај еден помеѓу мајката и таткото и кога ќе го избереш да го убијат. Поздравиме во видео, само продолжи со тоа темпо на видео, ако знам дека ќе ме нема во видеото, бидејќи никош не ми имало, но ако избереш прашање, фала ти многу. Поздрав Христина и не ќе да го одговорам во прашање. Не ќе да замислам таква ситуација. Извин. Александар Витанов, се слушаме ли? Како се спелува отриноларингологија? Се слушаме, Александар, само што спелува. Тина Туџарска, кој ти е милено јадење? Шпагети со сос, со мефце. Кој ти е омилен јутубер? Поздравиме легенда си. Поздрав Антони Динов и омилен јутубер од македонскиве. Ај нема да кажам од македонскиве затоа што ќе се лутат. Од странски, Кейси, Најстат. Ме бара Мајкл. Што иска Мајкл? Yes, Miguel. What's up? Thank you, man. Can I call you in like 5 minutes? Мартин Владски, кој те мотивираше да започнеш на YouTube? Значи, кога почнав во 2011 немаше македонски јутубери, Нига Хига од странските ме мотивираше и кога почна Боби да снима, онаа као сакав да снимам и јас затоа што веќе не сум сам во цело во ова. Ноце Милошевски, 2 плюс 2 е еднакво на 4 минус 1 е еднакво на прашалник. 2 плюс 2 е 4. 4 минус 1 е 3. 4 е еднакво на 3. Стефан Силјановски, дали ќе правите неколку јутубери мита во Гостивар, иначе на Акси. Фала ти, Стефан, да дојдам ќе се договориме, ќе направиме, ќе има митапи, ветив, само да дојдам. И уште едно скролче правам. Жик, толку. Христина Нешковска, Макдоналдс или Ројал, што би избрал? Ако може, поздрав за мене. Поздрав, Христина. Ројал затоа што се поголеми. Макдоналдс не те најадуваат. Ројал? Не, Ројал. Леонид Михајловски, како се снајдуваш YouTube школа? Поздравиме. Поздрав, Леон, и претпоставам ако ме прашуваш како ги правам видеа, како се снаоѓам на YouTube. Не знам ни самиот. Едноставно го правам тоа што го сакам и уживаат луѓе во тоа. Јован Карпузов, од каде си? Поздравиме. Јас сум од Скопје, но носам корени од сегде. Јошевски Петар, дали си имаш избламирано во Америка? Поздравиме. Поздрав, Јошевски Петар, и не, сега за сега. Филип Стојанов, што сакаш да работиш кога ќе пораснеш? Поздравиме, најакси. Поздрав, Филип, и сакам да бидам режисер. Не сум определен точно што, но дефинитивно сакам да сум режисер,
А дали ќе биде тоа на кратки филмови или на реклами или нешто слично такво, сакам да сум дефинитивно режисер. Бојан Богески држи сол и мраз во раката или залепи го листото со лепило. Поздрав Бојан и ве молам не го правите тоа што он го кажува, затоа што сол и мраз е многу лоша комбинација и се прават изгореници на кожата, а да се залепам на лицето, зашто? Дај да правиме интересни предизвици. Мислам да уживаме сите у нив. Александар Негриевски, поздрави ми изади едно луто пиперче. Поздрав Александар во видеото за предизвици. Може, зашто не? Андре Лукаровски, измешај во една чаша јогурт, вегета и луд сос и испи го. Поздрави ме. Андре, да се врати у Македонија може затоа што овдека немаат јогурт. Наискрен сум, овдека немаат јогурт. Да се вратаме можеме да го направиме. Даниел Дуковски, од Свирија одиме за Пекчево. Поздрав, добар си. Поздрав Даниел и ја имам направено во некој од претходните видеа, ама обавезно ќе ја направам пак во видеото за предизвици. Елена Божиновска, заврши го тука видеото. Поздравуваме те, молам, најдобар си. Поздрав Елена и уште еден коментар имам и го завршувам. Владо Пачковски, што би бил, вода или оган? Поздравуваме, најдобар си. Вода, зашто може да го гаси оганот и водата е мирна и... Не знам. Дечки, фала ви многу што гледавте видеово, се надам дека уживавте во него. Ако уживавте, обавезно оставете едно лајкче и ако ви се свигаше повеќе, оставете subscribe долу. Да ве потсетам дека долу има линк за новиот статус. Така да постирајте видеа на новиот статус долу по description. Q&A број 4. Се гледаме утре со ново видео.